13 години откако се изгуби секаква трага на 12-тината киднапирани тетовци. И ден денеска не се пронајдоа ниту телата, ниту виновниците. Семејствата во знак на почит и сеќавање го изградија спомен обележјето во Тетовско непроштено. Постапката за пронаоѓање на нивните тела цело време тапка во место. Од 2006 година се прават напори, но досега нема никакви резултати, вели Бранислав Јакимовски од Здружението на киднапирани. Немаме гроб за тие 12 киднапирани. Ќе доаѓаме на ова спомен обележје и, што се вика, и свеќа можеме да запалиме, али за жал што свеќа треба да се запали на гробот на тие киднапирани лица, а не на ова спомен обележје. Не дочекавме да им се суди навистина тие што ги направија тие злодела, бидејќи во 2011 година Собранието на Република Македонија со автентично толкување на Законот за амнестија ги ослободи извршителите на војни злосторства, односно злосторства против човештвото. По толкувањето на домашни еминентни правници и Европскиот суд за човекови права, војни злосторства не може да се амнестираат и мислам дека и сега државата може да ја укине одлуката за автентично толкување на Законот за амнестија, да се поведе постапка за злосторниците да се казнат. Со една единствена цел дошле да го уништат сето она што значело македонско национално достоинство, што значело дека тука живеат Македонците кои се борат и кои живеат за иднината на своите чеда и за убавината на својата мајка Македонија. Пред споменикот се поклонија претставници од семејствата на киднапираните, политички партии, Министерството за внатрешни работи. Дојдовме тука да одадеме почит на оние кои што без своја вина беа жртви на злосторот од 2001 година и да дадеме една почит на ова спомен обележје, на овој парк, кој што е плод на вашата работа, на вашиот труд и кој што е порака дека желбата за живот и за опстанок и за достоинство ќе ги победи оние чија желба беше да направат злостор. Сметам дека правдата еден ден заслужено ќе ги стигне. Овој спомен парк е направен во чест на четворицата од село Непроштено. Сѐ уште се бара соодветна локација за подигање споменик и во Тетово.